Добар ден повторно. Јас сум Ивана Дракшик, серија разговори на Сдруженијето Плоштад Слобода по повод издавањето една супер публикација. Друг свет, огледи за системска трансформација на еднината. Една публикација која што ја уредував, а во која што со своји текстови гостуваат едни од најинтересните луѓе со кои што имаме прилика во моментов да живееме и работиме и да го делиме времето и просторот. Двајца од нив денеска ми се придружуваат. Вики Младенова и Мареглен Демирит, здраво и фала ви што се уклучивте и вие денес. Здраво. Денеска од принт ја земав... Здраво, Гени. Денеска од принт ја земав книгата и како што ви реков, за мене нешто поинспиративно во изминатиот период и покрај тоа што ми беше тешко да го сработам, сепак доста ме инспирираше и мислам дека одамна нешто по-визионерски заедно не сме склопиле. Меѓутоа, еве кажете ви периодов, до сега дискутиравме за некоја безизлезност во која што се наоѓаме. Пред да тргнеме наваму во длабокото периодов, со што си ја тешите или компензирате неизвестноста или безизлезноста или оваа ситуација во која што сме? Ете, често со здраве спомнавме некоја книга, со Симона зборевме за поезија. Што нешто, како се вика тоа, практикувате изминатиот период за да го издржите ова? Кој ќе почне? Ајде ти или јас? А јас може? Да, добро. Па вака никако... таа нова форма на живот, која е прилагоден живот, искрено многу неосвестано јас ја откривав и открив, и сега можам да сумирам во нешто што предпоставувам, многу се плашам кога тоа го изговарам, затоа што прво јас сум го презирала или ми звучало new age-овски или слично, али ти Ивана сигурно ќе се согласиш со мене, али тоа телесно шантрање вон градот кој е под закана и што може да биде во најблиската поинаква средина, кој што емитира поинакви, да речем, не знам, образци на меѓузависност, природата, водно, искрено мислам дека тој тип на залепеност за друга околина и други пейсажи, истовремено една чудна телесна исцрпеност, која што па не е исцрпеност, тука истовремено и регенерација, стварно онака ми помогна и благодарна сум на на некои што онака ме притиска, не дој на водно, и ево одењето на водно, возење точек природа беше све што практично ме одржа и секако погледот у моето кутре. И тоа, раздружено се што предходно за мене било фиксно, фиксен избор на вредност, не знам, типот на читање, пишување, па следење на многу, многу, многу захтевни академски некои контексти и така. Еве, раздружено тоа, префрлено од оваа страна, така некако преживував. Интересно, спомнуваш више три многу важни работи од што се како се провејуваат во разните текстови и пристапи у книгава, тоа се меѓузависност, здружување, јавен простор и конвивијалност, односно соживот со живиот свет што не се само луѓето, него и све околу него. Гени, ти што ќе додадеш на ова? Право да ти кажам, јас па се мислев сега, баш кога зборуваше Вики, тоа како јас го врвам овој период, па веќе година дена. И можам да кажам дека имаше многу интензитети, падови, како да кажам, овај па на ентузиазмот, па и усвари подеми. Мислам дека е доста анксиозно. Ова па имаше фактички периоди кога бев и бајаги фокусиран на поима неам некој автори фактички па и дела кои се наставно сакав да ги прочитам, па ги читав, па ги анализирав,
продлабочено, па после тоа овај па сфатив дека нема овај и тоа некоја подлабока мисла. И фактички едноставно сум во некој исчекување, некако животот е претворен во некој исчекување, како да чекам нешто да се случи, како да чекам некоја порака на мејл да ми стигне, како да чекам некоја порака на чат, на интернет, како да чекам нешто ново, а во суштина не се случува не нешто ново. Мислам дека ние се претворивме во некој суштество на чекање во појма на некој овај се јажове луѓе кои што чекаме да ни се случи нешто и тоа чекаме на смартфон. Да ми е интересна работа. Скроламе и чекаме и никако да стигне некоја нова порака и ние сме homo checandus. А толку километри имаме искролано? Да, ако веќе ги броиме километрите скролани, тоа веќе се случува, не знам, многу години се во прашање на скролање, меѓутоа, па некако последно, да, и мислам дека, па некако сите сме го сватиле тоа, сите. Еве да кажам, јас па и моите близки околу мене, луѓето, кои што сме, иако има доза на страф и на загриженост, меѓутоа сите сме сватиле дека за една година ќе нема пандемијата. Ќе нема вирусот и после тоа ќе се продолжиме по старо, некако како да многу се зборуваше минатата година многу интелектуалци кај нас во светот и така натаму, дека мора да се смени начинот на живот, на производство, односно треба некое ново, нели? Па ние сите чекаме нешто ново. А во суштина, ако има ново, ќе треба сите да изгубиме по нешто. Тоа е факт дека ние сите, ние сме многу залежани, особено ова, како да кажам, западна цивилизација, ако е цивилизација воопшто, ако може да зборуваме, дека постои цивилизација, if there is such a thing, така. И дека, ако сакаме ние да има некоја промена, навистина треба ние сите да изгубиме по нешто и треба да изгубиме од комодитето што го имаме. Мислам, многу сме, усно кажане, распрдени. Како да кажам, ова и поуживајќи ги добрата и привилегиите кои што или сме ги стекнале или па ни биле на како да кажам некој начин да наметнати поради тоа што сме дел ете од. Иако сме Балкан, пак имаме некоја поголема шанса од некои други држави, други земји кои што едноставно како да кажам собираат да ѓубре за да преживеат. И сакам да кажам дека сите сакаме да се смени нешто, а сите во суштина чекаме да бидеме известени за таа фактички промена на смартфон, што е малце смешно. И ова е, мислам, дека коренот на таа некоја нова пандемична анксиозност, од која мислам дека сите страдаме и дека некои знаат, како да кажам, да избегаат преку некои палијативни методи, меѓутоа во секој случај тоа овој постанува како субстанција тука барем последниве година дена. А и не е само година дена. Туку мислам дека малку подолг период и мислам дека ќе требаат порадикални промени веројатно и ние самите направиме некој чекор кон тие промени. Гени, ја постави работата онака како што ја се обидов да го искористам текстот на Вики за да ја постави нашата ситуација во книгата. Вики, твојот текст ќе има ли иднината екватор е всушност прв, иако стигна еден од последните и комплетно имав друг редослед замислено. Меѓутоа, твојот текст ми послужи географско, идеолошки да не поставам нас, македонците, македонското општество, Северна Македонија, луѓето што живеат тука, не знам. А Гени сега навлезе во тоа, во тој, како се вика, расчекор помеѓу тоа кои се нашите аспирации, северноатлантски, западноевропски, не знам какви, и кои се нашите можности, традиции, наследство, мудрост, све она што се стекнува, што се акумулира, и кои што мислам дека многу малку имаат со културата на развиениот свет од северната хемисфера или западната, како сакаме. А многу повеќе заеднички работи, алатки, методи, механизми има со некои многу потлачени или барем маргинализирани
средини. А Вики со својот текст некако, плюс еве Гени многу баво го опиша времето во кое што живееме, изминатиот период, изгора на тоа дојдов ја и ај сега да размислуваме радикално оптимистично за системска промена. Верувам дека и тоа да го замислувавме во поинакви времења и поинакви текстови ќе излеза. Но ајде чисто да нормално не откриваме тоа што го пишуваме во нашите текстови, да ни го раскажуваш, меѓутоа за таа позиција за која што ти пишуваш, пошто пред се целиот тој текст и таа понорна линија и све тоа што го предлагаш, веројатно и по прв пат на македонски јазик, овој дел од дискурсот, ми звучи како некакво позиционирање на сите нас во книгата, кои што после пишуваме за некои попрецизни работи. Повака, како што кажуваш неколку пати, напоменуваш и мислам дека имаш апсолутно, мислам, во право си, глупово е сега да раскажувам што сум пишувала или па да оперирам со тие термини, затоа што се тешки. Само би сакала да напоменам дека стожерен, како да кажам, сет на мисли или текстови за ке имали еднината екватор беше, како да кажам, долгогодишната работа на еден многу интересен автор од Португалија, Бовентура де Соуза Сантош. Јас го открив неодамна, мислам, бев срекна и да го слушам во живо во Рим. Од оние автори кои што мислам вдахнуваат заради тоа што прво не се комотни со тоа што го пишуваат, туку се во некакво постојано урвање со собствената љубопитност за да видат дали таа е материјална, дали тоа што го мисли он е уствари материјално, може да го проживе како искуство и слично. И голем дел од неговите текстови всушност извираат од неговата од неговото искуствено испитување на тоа што он го пишува. На пример, работи со многу grassroots движење во Јужна Америка, направи еден многу фин истражувачки проект кој што се нарекува Reinventing Social Emancipation. Тој му траеше од 99 до 2001 со 69 други истражувачи и баш она сакаше да ја предизвика таа комотна улога на обштествените науки кои што само нешто нели наметнуваат или заговараат, но не ги испитуваат собствените апликации на пракси кои што не се нужно баш само те што ги знаеме, баш само те што се конвенционални, баш само тие што се под наводници, како вика Гени, цивилизирани или цивилизацијски, или едноставно баш тие само што извираат од Европа и Северна Америка. И во таа смисла, он има еден многу убав концепт кој го нарекува понорна линија, врзана е со историскиот колониализам или со колониалната разлика која што се уште постои во и во современиот свет се провлекува и на еден бизарен и ужасен начин се провлекува всушност и во Европа, и во Северна Америка, и во Африка, заради тоа што тој сооднос помеѓу едниот и другиот нели е некогаш сооднос на радикална другост, која што е толку радикална да треба да биде поништена за ние да се дефинираме како такви. И тие односи се несомнено штетни и нужно предпоставуваат некаков тип на ништење. И баш размислував се ако се спремав за нашиот разговор, дали може би еве ништењето на другиот, ништењето на човечкото суштество, бидејќи постојано е антропоцена таа размисла, предходи или следува по можеби ништењето на природата. Зашто колониалнава операција практично е пред се и над се е потрага по ресурси кои што нужно ќе бидат уништени заради што возможно ќе биде раѓањето на новиот свет, каде што истовремено ќе бидат поништени и начини на животи или конкретни животи, конкретни луѓе, конкретни популации. Сега, он сето тоа го поставува во таква една ситуација во која што два фундуси, правото и знаењето, ја поддржуваат таа понорна линија. Се рва, викам, против нив.
нив и има неколку интересни, како да кажам, критички синтагми, наспроти кои веднаш сопоставува синтагми кои што можат да служат за еманципација. И сега тоа што ти го викаш, зошто локалниот контекст практично не е баш толку близок до нешто на што ние може би географски припаѓаме или еве сега конвенционално политички оптираме, нели, кон Европа, евроатлантски интеграции и слично, тоа се изнасилени тенденции затоа што намерно се прикажани како едноставни. Изворот на локално знаење, изворот на локални пракси не може и не треба да биде занемарено, затоа што всушност овде во тие локални извори практично се и изворите на промената или изворите на трансформацијата. И повторно спремајќи се за овој разговор, бев всушност се сум љута на себе зашто на пример не го употребив примерот со Боговиње, нешто што Плошта Слобода го работеше со Комонс, со Петре Клинчарски рецим. Или јас да речеме таму зборувам за Бразил, за Еквадор, за Колумбија, ама еве во Боговиње луѓето се собираат, прават водовод, имаат вода непречено за пиење, сами си поставуваат правила, значи правото на РСМ спроведено од локалната самоуправа дури не им ни треба или го надминуваат во една неверојатно хумана верзија. На пример има еден човек кој што изјавува не можеш да му ја земеш душата, не можеш што ќе му земеш душата или ќе му ја земеш ако нема, нели? Не го цитирам правилно, многу шеведен. Да, и ако такво нешто е возможно во систем кој што го изградуваат самите луѓе за да имаат основната работа за живот, водата, и истовремено не им треба формалното право или формалното организирање, зарем не е тоа некаков извор на нешто што е возможно, на нешто што е различно, на нешто што е промена, извор на знаење. Зошто канонот или правото на Република Северна Македонија мора да биде изворот за регулирање на работите или за еманципација? Од друга страна, во ред тоа право помогна, например, во борбата со рудниците, ама во исто време постојат тие извори, викам, и на промената, и на еманципацијата, и на регулацијата. И идејата дека негде таму е вистината за добриот живот и дека тоа таму е нужно Западна Европа или Северна Америка, тоа не е така. Затоа што тоа таму практично е фундирано на насилство и разграбување на негде другаде, каде што другаде се уште влијаат тие колониални, за жал, односи на моќ и се уште постојат огромни потлачени и територии, као, например, континенти и популации. Значи, не може тоа таму, кон кој што ние единствено оптираме, да биде изворот на добрите модели, затоа што е всушност, како модел, е воспоставено преку насилство и... Фала ти, Вики. Морам да ти кажам дека при крајот на предавањето на материјалов за дизајн и печат, почнав да читам еден манифест или комунике, не знам како би се нарекло, на Socialist Patient Collective, се вика. Тоа е еден колектив од на разни начини disabled луѓе кои што делувал во 70-тите во Германија. И сега скоро ме запозна другарка ми со тој нивен материјал, се вика Turn Illness into a Weapon. И неодоливо ме посети на работите што ги пишуваш и што ги спомнуваш сега, од аспект на тоа дека оние со disabilities треба да им биде негирана, мора да им биде негирана disability-то, за да воопшто бидат примени внатре во општеството и бидат интегрирани воопшто, почнат да функционираат, односно дека они се гледаат преку негација на нивната болест или disability. И ништо, само тоа сакам да го искоментирам, дека многу ме подсети ова што го пишуваше на тоа. А Гени, сакам... Ти во твојот текст пак беше многу по-локален од ова што го зборува Вики, но за мене
неодоливо логично и следствено идат тие работи, иако ти пишуваш конкретно за Северна Македонија, конкретно во овој период, со малце, нели, одење на назад во нашето СФРЈ минато. Па тоа се сепак две места и две времења од каде што како колектив црпиме поинакво значење за себе си, поинако сме позиционирани тогаш сега. Мислам дека личните и колективните политики секако се многу поинакви. Зошто, значи во контекст на ова што го зборуваше Вики, и зошто го постави ти текстот популизам и екологија? Зошто да ги доведе во врска овие две работи во овој контекст? Исто така сети се на недоразбирањето што го имавме кога првиот пат ми ја испрати верзијата од текстот, да. Кога ја го читав сосема, да. Кога му пристапив, да. Сосема поинаку. Така да за тоа те прашувам. Ова па да, и јас претпоставив првиот пат кога ти го пратив, па дека може да има некој, како да кажам, неусвари до разбирање и дека може да настане некоја, дали поради мене, дали поради мене, не знам како тоа, веројатно да, може би поради тебе, ама мислам дека поради фактот, фактички дека популизмот генерално е сватен кај нас како од позиција на моќ, ветување дека ќе се направи нешто кое што нема никогаш да се исполни. И ние го имаме тој, како да кажам, период, имаме бајаги протестирано ние, тие фактички години кога имаше една, како се кажа, авторитарна и фактички популистичка власт, која што имаше некои тенденции во суштина да биде и фактички популистичка, и да биде, како да кажам, и во исто време овој фактички да биде ели овој елита. Не се. Па мислам дека главната цел беше во однос на тоа што се случува барем последниве 3-4 години кај нас, со една јасна релација со тоа што се случувало, например, пред 5, па ово поима немам доке 10 години, дека популизмот како еден пристап на креирање на непријател, политички непријател, низ креирањето на самиот фактички непријател, креирање и на едно разбирање за овај опас за усвари себе си. Повторно ќе кажам во политичкиот однос, а не како се надвор од политичкиот однос, иако има импликации надвор од политичкиот однос, како што има се импликации, веројатно и ова видео денеска ќе има некои импликации, добри и лоши. Односно, па некој ќе освати добро, некој ќе освати лошо. Така. И са, популизмот како еден пристап кој што беше искористен, особено од движењата во кој што партиципиравме сите ние тројца тука, па и многу наши пријатели, кој што имаше некоја, како да кажам, лева варијанта на овој антиестаблишментски говор од страна, и од друга страна имаше една ситуација на креирање на едно сепство кое што се залагаше за една универзалност темелена на многу различности, и многу е битна оваа константа на универзалноста да се запази, а универзалноста, например, во една варијанта која што знае да забега некој десно, фактички знае да биде малку и параноидна, подоцна, како што ние гледаме со како се кажа партијата Левица, која што малку стана и параноична, стана
коментарите кон геополитичките теми, знае да ги коментира од позиција на многу параноична странка, а од како се друга страна знае она универзално во однос на односите во внатрешните односи знае да се како да кажам втемели на овој група на поимот на разбирање на фактички овој сепството како сепство обединето околу митовите за етнонационалната слобода на како да кажам народ. Ова е доста значајна работа затоа што ова е некоја импликација. Јас во самиот текст го овој како да кажам кажувам односно го овој фактички знам да го нотирам поради фактот што она голема коалиција од 2016 година која имаше должност откако ќе дојде на власт без разлика која иде е партија они да почне да спроведува и да се справува со многу значајни овој фактори во самата држава почнувајќи од она базична претпоставка која што ја имам јас дека во суштина политичката сцена кај нас во последниве 20 на 30 години е некоја фузија помеѓу политичката бирократија од една страна и економската олигархија од друга страна. И тоа е некоја многу интересна релација во која што едните ги финансираат бе другите подносат бе закони за тие први. Ја гледам можноста за излез од овој, како да кажам, етнонационалистички блок десен фактички политички дискурс, па нис една потреба за едно ново универзално кое што едноставно можеме сите да го почувствуваме онај преод од овој како што преска каже и Вики, односто го спомна тој момент на антропоценот, ни та преод од антропоценот кон космопоцентрен, центричноста фактички како начин на еквиваленција на назве луѓето со како да кажам природата и фактички општеството меѓутоа и за и фактички ова ја за укажување дека има нешто поголемо од нас дека има нешто кое што едноставно има поусвари како се вика тоа не овој порозна природа како нас. Па затоа што сите ние ќе исчезнеме некој ден, меѓутоа некој процес ќе претстои. Па мислам дека тие се менуваат, меѓутоа тоа е се па не е фактички во наша полза, тоа е во наша штета. И дека и сметам дека тука дека она историја, кратка историја што имаме ние тука 2014-2015-2016 период кога фактички се формираат и иницијативи за чист воздух, за чиста кога сега против тие фактички рудниците и така натаму, дека тоа е една можност за ново универзално и за нова ново разбирање на фактички себеси како поаѓачка политичка позиција на сите оние кои што би сакале нешто да преземат и да настојуваат
во начинот на справување со естаблишментот, олигархијата, политичката бирократија и политичарите кои што ги гледаме дека немаат кајле воопшто за тие прашања, дека овој и дека системски тие прашања што уште полоша ситуацијата, дека тие заглавуваат од еден суд во друг суд, од управен суд во кривичен суд, од кривичен суд во уставен суд, од уставен суд во кој нема апелационен суд, е една како кажам лавирин. Во кој што како да кажам овој па не се решава, туку цела ситуација останува на стендбај. А знаеме дека оние она, како да кажам, експлоатирање на самата држава, односно експлоатацијата и на фактички ресурсите од една страна, и на, и на овај, политичките надежи на сите граѓани, се усвари случува низ овај инструментите на фактички државата. Државата е тука многу јак посредник. И дека... во периодот на 2014-15, кој пред тоа, затоа што во 2014-15 година имавме веќе иницијативи кои што беа живи, кои што функционални, кои што еманципираа, кои што укажуваа на тоа дека да бидеш патриот, значи и па многу да си загрижен за тоа што се случува со таа вода, со тој воздух, со тие како да кажам овој полиња кои што се експлоатираат. Во исто време и тоа е индивидуална слобода која да можеш и ти да се послужиш која сакаш тоа. Ти реков ја дека ќе ми треба тетрадче. Да, па тоа знам малце и јас да бидам дифузен, меѓутоа во секој случај мислам дека јасна е целата ова интенција моја, дека фактички сметам дека за бегство од етнонационалистичкиот говор, кој што е доста магнетизирачки, мора да го признаеме тоа, може да прислужи и овој однос на фактички... на укажување на ова универзална варијанта на екологијата, поради тоа што едноставно ќе не проголта сите. Дека сите ние живееме во едно време на климатски промени, како што преска кажав, дека ако сакаме да има промена, на вистина треба сите да се замислиме и на вистина треба ние сите да изгубиме по нешто од она што ние го правиме секој ден. А многу работи правиме секој ден и многу луѓе едноставно, како да кажам, не сакаат да се откажат од... Еве, на пример, ние стварно ќе треба за овој па многу скоро ќе треба стварно знаеме што ќе правиме со пластиката. Односно минимум пластичните кеси. Најконкретна работа. Пластичните кеси, на секаде има пластика, физички проблем. Да, да. Како физички проблем? Како физички проблем кој што не можеме да се чистиме од пластиката, на секаде ја има. На секаде околу мене, еве, тука има пластика и така. Па не, више у плацента на овакво ја има. И сега, да, и ова мислам дека е многу универзален проблем и многу е важен проблем, и дека пластиката баш читав пред некој како сека време, читав дека овој и природните води кои што едноставно би требало да се чисти, нели, се загадени, мислам дека до 20% дека беше со пластика. Да, да, да. Со микропластик, да. Да, и па тоа е работата. Ти и во својот текст да тачно го дискутираш оној период, како се вика тој breaking период, кога нешто што беше наша борба, не само наша, него наша на доста луѓе во оваа земја, и кое што може би после требаше да прирасне во дали стратегија, јавна политика или што знам. Меѓутоа, него дочекавме и него посведочивме тоа. И во контекст на она што Вики го поставува како случај, за тоа сакам да го доведам во прашање, бидејќи јас лично учествував во многу иницијативи, проекти или не знам што отпосле, кои што делуваа дека тргаме нашата борба сега да ја воспоставиме како екшели правило на однесување,
Меѓутоа, поради начините и модусите кои што ги преземаме, а повторно ќе кажам, немаат врска со она од каде што ние доаѓаме и тоа што нам ни е потребно, туку само репродуцираме некои најчесто неолиберални модели на однесување и на функционирање во општества каде што барам судовите не се волку заебани колку нашите. Така да постои тотална дискрепанца помеѓу она што го бркаме а и она што ни е потребно. А оние иницијативи што беа успешни, што ти ги спомнуваш, јас не сакам да го делам тоа да ја правам таа дихотомија, меѓутоа сепак би одвоила дека многу од нив беа успешни само поради тоа што трудот, знаењето, мудроста ги црпеа од таму од каде што доаѓаат, а не од некои нови некои нови средини кои што функционираат малку подобро тоа. For that matter, ја мојот текст пишувам пишувам за, да речеме, universal basic income, значи за, како се вика тоа, универзален загарантиран доходок. Обштествата, без разлика дали се поразвиени или неразвиени, онаму луѓето каде што им е задоволен тој као основниот основната грижа, се многу поподготвени хормонски и психолошки и социјално, се многу поподготвени да се адаптираат на овие новиве, новата нормалност, односно новите очекувања од нас, односно потрагата по тоа да видиме што ќе биде, што ќе ни недостасува, а што не, или од што треба да се откажеме, а што не. Па во тој контекст, каде ја гледате, каде го гледате тој процеп или таа можност за пресврт кај нас? Да, пандемијата и живот во криза веќе подолго време го направи тоа. Впрочем, и ние тројца сега дискутираме за некои работи за кои што јас секогаш кога зборувам со било кој мојата средина зборат дека се радикални, дека се утопистички, дека се незамисливи. Дали сега гледате некаков таков процеп и можност за тоа случување, бидејќи сепак ние само пишуваме шта би било кад би било? Дали го гледаш тоа некад? Јас? Па од двајцата? Да, одговор? Да, да, да. Да. Добро, дали го гледам сега? Јас можам да кажам дека не, искрено. Поради фактор што навистина сите ние имаме некои стравови, а мислам дека има преостанато има фактички нешто преостанато кај сите нас, како надеж дека, повторно ќе кажам, дека ќе снима пандемијата за 5-6 месеци од сега, ќе се вакцинираме сите. До Грчка летоска ќе може. Ќе закрепне веднаш, дека ќе закрепне веднаш и после тоа дека сите ние, можам да кажам, дека сите ние ќе, како да кажам, ние теориски ќе ги обработуваме ваквите прашања за освари промена, меѓутоа која ќе треба да се и мислам дека имаме потреба од повторно разгневување на остари себеси и на, како да кажам, општеството. Меѓутоа некако тоа многу споро оди поради фактот што и ово би е фактички прашање, гледам дека последниот период се малку постранично поставени, дека многу луѓе се плашат, односно па не се плашат и се иземаат, не знам зошто, па да зборуваат јавно и како да кажам, без тоа и па своето незадоволство да го истакнат и опа да го манифестира како претходно што го правеле. Па дека има потреба, има, и дека мислам дека сите се чекаме некоја несреќа да ни извади на улица. На улица во смисла на тоа да не организира, односно да не предизвика сите нас да патиме и да кажеме, чекајте дечки, сега на вистина ова, како да кажам, беше некоја црвена линија, или црвените линии цел живот овде. Оваа црвена линија, како се кажа црвена линија, ме ми тоа, овој пат мислам дека на вистина
може да го спомнеме, како да кажам, како демаркацијски, како да кажам, дел, дека дека ќе не предизвика, дека ќе не стимулира да излеземе и да се ангажираме на колективно ниво, кој што индивидуално веројатно сите ние по нешто правиме, и на колективно ниво да почнеме да го мислиме процесот на фактички некаква промена и на мобилизација во некоја овој перспектива и на гледање на себе си како фактор на некоја промена. Многу е битен овој момент. Многу е битен, па многу од нас не се гледаат како фактори, ние сакаме да сме сакаме да го гледаме од страна, сакаме теориски да сме ние во многу добра позиција, сакаме да имаме ние сакаме да имаме чисти раце, меѓутоа немаме раце. Тоа е целата сифра овој. Ние да усвари делиме ум, ама ние не сме влегле никогаш да видиме што се случува со тие. Па било институции, било како да кажам органи, било да се конфронтираме и на институционално ниво. Така што не можам да бидам многу оптимистичен, иако ако кажам дека најоптимистичната варијанта е влошување на економската ситуација, мислам дека ќе бидам бе нападнат од многу луѓе. Ти усвари посакуваш ние да фактички живееме лошо, и да јас мислам дека преска гледам дека овој како се ми министерот наш овој па за усвари финанси дека овој владата дека размислувала кажа за воведување, односно за зголемување на персоналниот данок и на сите други даноци. Без за даноците на богатите. Тоа што ние го зборуваме постојано, дека треба да се оданочуваат. Оние што има најмногу, барем во една ваква пандемиска ситуација. Јас сум постојано тоа фактички да се случува, чува, меѓутоа еве како предпоставка ќе оземеме моментот дека во една ваква ситуација дека овие даноци ќе го поскапат животот, иако во последните години на мислам дека сите кои што имале шанса да пазарат се купуваат и што ти нам така натаму секојдневно фактички на мирници знаат дека постојано се покачуваат децените на се и се, што на храната особено, оно што е најважно во овој фактички период, што немаме некои интенции да одиме надвор државата, да шетаме и така натаму, и пари немам исто така. Меѓутоа, веројатно ќе треба да се мисли откако нешто ќе се случи сите нас веќе не удри власта, државата и моментумот под она, ако сека наша привилегија што имаме во овој фактички момент, барем да имаме добро да се храниме, да сме дома, да имаме сите тие методи за излез и за бегство од ова каква криза, некој знае алкохол, некој знае дрога, некој знае се и се што, ќе ни биде скратено и тоа. И во тој случај, веројатно, друг излез веќе нема, ќе треба некако да има некој повик и да почнеме да правиме. Инаку, поинаку не мислам, мислам дека премногу сме спротени. Тоа е мојот заклучок, ете барем, од оваа инстанција. Вики, само сакам да додадам пред да земеш збор. Во контекст на ова што го збори Гени, премногу пати, особено од почетокот на пандемијата наваму, мислам дека премногу пати, ако не најмногу пати во историјата, извинете, во јавниот дискурс беа кажани некои работи што до сега се боревме
со тоа да бидат сватени како вистини, а сега се веќе вистини, меѓутоа толку многу пати ги кажавме и ги репродуциравме, што не знам дали дали треба да бидеме срекни поради тоа. Еве гледам дека Гени е песимистичен околу тоа, меѓутоа зборам на тоа дека сега веќе сите знаеме дека Shell и другите корпорации уште во 70-те, 80-те години знаеле за иманентната промена која што ќе се случи. Многу често повторуваме као, ајде само нека заврши пандемијата, па од сега више подобро да се грижиме за, за природата, бидејќи токму тоа е тоа што ја предизвика, нели, не, човековото неодговорно однесување со природата. Меѓутоа, не знам дали го вие го делите впечатокот дека премногу пати сега веќе премногу зборуваме за тоа, а воопшто не делува како да го разбираме, бидејќи ние и понатаму репродуцираме трендови и модели кои што се случуваат, например, не во Куба или, не знам, кажете, некоја друга држава каде што минимум конструктивно се справуваат со пандемија, меѓутоа ние репродуцираме модели кои што се случуваат во најгрозните места, меѓутоа и места многу поотпорни на тоа. Тоа е дека и кај нас богат, само богатите се збогатуваат. Еве, и као дури и реформските политики што се предлагаат као за митигација на све ова и да ти у тој правец. Значи, репродуцираме повторно политики, трендови, методи на однесување кои што немаат врска со нас, а го продолжуваат тоа одземање, уништување, негирање, а не работат ништо во контекст на она кое што многу често доаѓа од многу по, не сакам да кажам, маргинални, меѓутоа заедници кои што стварно не живеат во главните градови. Јас најмногу бев одушевена од намерата на твојот текст и може би тука би било убаво и така и да го привршуваме овој разговор во контекст на све ова што го збореше Гени и ова што јас ти го кажувам. Која е твојата намера да го напишеш тоа? Дали сите овие екофеминистички, социалистичко-зелени пристапи, толку често зборување за многу големи очигледни вистини е само тоа или значи некаков шифт, бидејќи луѓе минатата година некаде во јуни месец на насловна на Financial Times имаше огромен текст за универзален, за гарантиран доходок и за нели потребата и корисноста и неговата конструктивност. Да, е па вака, ај од почеток на прашањето, нели каде би можел да биде процепот, а ако може да одговориме локално, имајќи го предвид локалниот контекст, нашето општество или нашата држава, после тоа све што Гени го кажа, еве да некако да пробам да сумирам. Ние на еден ненормален начин постојано живееме во еден фон, фонот на непријателството. Дури во рамки на светска пандемија, пак сме племе во агонија, нели како вика Константинович, и ние сега помалку имаме сила да се плашиме од вирусот и да изградиме политичка позиција, бидејќи ние сега треба се плашиме од бугарите. И од таква затапеност, во таква една, нема просто од каде да прострои, зошто и против што ние би се бореле. Затоа што ваков тип на борби, од ваков тип на борби, секако веќе сме заморени. Значи, политичкиот дискурс во таа смисла или е затапен, или е киднапиран, или всушност не постои. Затоа што е повторно дискурс на, во кој што ние мора да се браниме. Безбедносен е, не е политички. Од друга страна, постои пандемијата, постои начинот на живот кој што е прилагоден и се одвива преку мерките за заштита или превенција. И што ни покажа сето тоа? Прво, една одвратна потреба за полициско уредување. Да се сетиме на почетокот на пандемијата, мислам, имаше една екзалтација на социјалните мрежи со повикување за тоа да се спроведе таа мерка, која што
нели редот да се спроведа, ама редот да биде преку апаратот на сила, преку дисциплината, ако може преку казните, ако те најдат надвор после 3.5, затоа што кучето сакаше малку да се прошета, нели таков случај имаше во Кисела Вода со момчето бутното во Марица со кутре. Или па на пример македонската верзија на италијанскиот хаштаг Io Resto a Casa. Значи, јас останувам дома, еве ако сакам да дадам пример поеќе од сопствениот пример, овде беше императив остани дома. Седи дома. И тоа за мене беше навистина разочарувачки момент, зашто овие мерки може да се интерпретираат и преку една повторно, како да кажам, солидарна, но истовремено и шема која што вклучува грижата за себе. Затоа што овде идејата е да не се инфицирам јас, за да не инфицирам друг, кој што може да е поранлив од мене. И тој тип на мерка, имаме повеќе мерки. Мерки со полицки час, мерки за социјалнава дистанца, која што може да се преведе во нешто што е грижа за себе, плюс солидарност, соранливоста на другиот или страдањето на другиот, открива два потенцијали. Нели, потенцијалот за полициско наместо политичко и потенцијалот на грижата, кој што е нужно феминистички потенцијал, нужно еколошки потенцијал. Невозможно е било каков тип на политика да мислиме после сето ова, каде што е јасна причинско-последичната врска, напад на природата, која што не го враќа нападот, туку едноставно природата која што ја ние влечеме меѓу нас, или лилјаците кои што сакаме да јадеме, едноставно се потенцијали полни со, и со полза, ама и со непредвидливост. Во таа смисла одговорност е апсолутно наша. Ама, ако одново треба да се ревоспоставиме, а ке треба, макар живееле исто, имаме шанса само ако во нашите политики или во нашите начини на животи ја инкорпорираме грижата и меѓузависноста како средиште. И толку, мислам, најлокално што може, Лешница беше најпосакуваната варијанта. Јас ја видов исто и бев многу среќна. Ама знаеш како, тоа трае од Попова шапка се спушташ и очекуваш, нели, да ги видиш фотките. И налетав на она на Панагюр, на дерење, на многу ѓубре, на ископана земја заради хидроцентралите. Имаше повици на Фейсбук за една, да не ја именувам, глупаво е, ама оние што прават тури. Мислам, кога ќе однесеш ти 120 луѓа, тако ти 120 луѓа прават ѓубре. Лешница веќе не е Лешница, туку е Лешница посетена од нас кои сме нели под притисокот на пандемијата и сега Лешница е повторно под притисокот на нашиот отпад. Ние сме движечки отпад, тоа мора да престане. Мора да престане во секоја смисла, и во социјална, и во емотивна, и во политичка, и тоа да се замени или да се трансформира од отпад во грижа, еве да речеме. Дефинитивно поимот за грижа забрзано се трансформира, а со тоа што со секоја трансформација не го губи своето претходно значење. И дефинитивно и текако, мислам, тоа го зборувавме, ако се сеќавате и со Симона, мислам, толку е криминализиран терминот, особено во контекст на биополитиките и политиките на миграции и уствари бегање од нелагоди и катастрофи. Дефинитивно дожива трансформација оваа работа и тоа наш грижа за, прво беше грижа за средината, па потоа стана грижа за тој непознатиот, бидејќи почнаа луѓе со други изгледи да доаѓаат, па се покажува. Мислам, јас би сакала да истакнам дека у цело ова сивило и целата наша критична позиција кон ова што се случува, дефинитивно можеме да наброиме назад повеќе иницијативи на грижа на разни начини. Мислам, борбата против рудниците е иницијатива на грижа, а луѓето кои што им помагаа на бегалците по пруги е иницијатива на грижа и лични, па дури колективни политики на грижа за тоа. До оној момент да више
повторно ќе кажам, толку многу пати се изговорува тоа да не знам дали има значење, меѓутоа грижата за себе сега веќе стана грижата за другиот. Јако не знам кога не, било некако поинаку. Чекај сега, заборав што сакав. Их, ми избега мислата што сакав, кај сум пишувала. Не е ли важно? Важно е, за мене она што е важно е дека и покрај тоа можеме да замислиме и да препознаеме овакво нови модели на однесување и на функционирање. Понекогаш оние оној стих на Арундати Рој, друг свет не само што е возможен, туку таа е на пат, на мирен ден можам и да ја чујам, нели како диша. На моменти толку ме обезхрабруваат тие зборови, затоа што стварно делува дека не е така. Меѓутоа, некои иницијативи, модели на однесување покажуваат дека може тоа да се случи, а особено пристапот како овој што ти, Вики, пред се го предлагаш, не знам, може да ќе не поткова за малку поише, ќе не зголеми капацитетите за тоа. Јас сакам да ви се заблагодарам што учествувавте ова. Ако останавте недоискажани или имате потреба нешто плюс непрашани бевте, да го искористиме овој момент. Јас сакам само да ти се заблагодарам зашто твојот труд беше подлога за сите наши трудови и еве да споделам твојата гордост за комуникацијата. Да ни кажеш како, кај да ја ногеме, кај да ја носиме, не знам, ако за тоа има потреба и така, не знам, друг свет може би веќе е можен. Може, веќе го живееме само, нели, ке видиме. Да. Гени, завршни речи, имаш некакви? Па се мислам да ти кажам правото. Што да кажам и што не да кажам. Не, толку многу баш си дифузен. Значи, дифузен не прави збор за тебе. По стрелки ве гледам. Пред дифузен. Се мислам дали можам да кажам уште нешто. Веројатно, не знам, сум кажал нешто пред... Па не, мислам дека, како да кажам, дека не сум толку песимистички јас настроен. Иако сакам да кажам дека главната идеја на текстот кој што јас го напишав, беше фактички опа идејата, опа дека мора да се бориме, опа дека не смееме да преовладува врзност и она, како да кажам, опа малодушност и малограѓанство. Оној, како да кажам, изобилие на фактички овај пацинизам кој што овај па многу често знае сите нас да не овај потфати, да зафати, да не завладее. И дека има простор па за оствари овај како сека промени, па дека промените се стварно нужни, дека промените се пред се системски, дека и не само системско политички, туку и системско економски, дека пред се мора, кога кажувам дека треба да се лишиме, кажувам дека треба да се лишиме во суштина како начин на произведување, капиталистички начин на производство, кога зборува Маркс и сите марксисти, па левичарите главите лукавини ги направија, во суштина сакат да кажат дека начинот на производство произведува ѓубре. Ние живееме во тотално во општество кое што е депонија. И стварно се осеќам како да сум во фактички депонија. Од таа депонија ние сме дел од ѓубрето. Ние сме дел и ние сме производи и мислите наши и фактички овој костелка, овој оние фактички надежи наши се поврзани со ѓубрето, не се поврзани со нешто сосема друго. Не може сонцето да го видиме, има многу магла. Има на секаде околу нас проблеми кои што се поврзани со тоа како се произведува,
како се произведува една економија, се произведува едно општество, се произведува една фактички култура, се произведуваат едни надежи, се произведуваат едни како се вика релации помеѓу сите луѓе и сметам дека па не треба да бегаме од овој она како да кажам овој и борба, но и конфронтација со која била инстанца на тие владетели кои што едноставно имаат многу повеќе шанса да можат да потлачуваат бел луѓе на секаде. Горе-долу тие се моите поенти и фактички дека да дека екологијата е тесно поврзана барем во една ваква пандемична, но и да не е пандемична ситуацијата, па надвор од самата пандемија, со класното угнетување на многу луѓе. Дека едноставно ние сега ние сакаме да седиме дома и можеме да седиме дома кои работиме, не знам, на поеванам веќе сека компјутер, меѓутоа има луѓе кои што работат постојано до полициски час, до 9 часот работат во камп, 10 часот работат во овој веќе сека стилбо. Тоа се и тие луѓе се изложуваат на многу ризици, тие луѓе се изложуваат исцрпеност, а нивните плати се исто така многу слаби, обезмоќени. И за нив нема кој да преговара за освен сите нас. Случително и ни. Ние немаме никаква позиција да преговараме. Ние сме лишени дури од онаа политичка позиција да преговараме и затоа треба да се избориме за да можеме да преговараме. И во ова фактички насока би сакал овој текст да биде испатен и контекстуализиран и се надевам дека тоа ќе се постигне. Фала Генија, птен ми се свига овој муабет со ѓубрето, дефинитивно, значи тука кажа работи кои што дури како фрази стојат во многу различни текстови, значи спомна работи кои што ги има здраве во неговиот текст, огледи кон зелената економија на еднината, спомна работи што може да се сретнат во текстовите и на Искра и на Бљаца, кои што тотално доаѓаат од некој друго поле, а го зборуваат ова. Меѓутоа, најмногу во контекст на позицијата што велам ја предлага Вики и ја искористив како позиција наша на сите автори во оваа публикација, ми се свига, знаеш, ѓубрето, санитација, крајот на продукциската линија, све она што не ќе мене да го гледаме, од секогаш бил женско прашање, женски принцип, феминистичко прашање или барем прашање на невидливите заедници. Знаеме кој работи во комуналец, не само тука, во најголемите градови, каде што се најубави, најчисти камионите за собирање на ѓубрето од континерите. Повторно местото од кое што може и би требало да ни дојдат тие знања и мудрост за справување со се покомотната фрагментација и одвојување, треба да дојдат од некое такво место, а не од овие кон кои што ние во моментов зборам како формално општество имаме посегнато. И затоа потребата од екофеминизам или не знам, социјалистички екологизам или не знам што. Мариглен Демири, текстот Популизам и екологија, и Вики Младенова, текстот Дали днината ќе има екватор. Во изданието Друг свет, огледи за системска трансформација на еднината, која што би требале да ја направиме, за да се соочиме, да ги намалиме или ублажиме ефектите на социјална и економска неправда пред се, предизвикани со климатските промени. Гени и Вики, уште еднаш фала ви за фантастичниот придонес и во книгата и во овој разговор тука. И се надевам дека ќе дојдеме до позиција да работиме многу прецизни работи
за системска трансформација. Хвала ти многу, Вики, и тебе. Час.